Добро вечер. И да нема забуни, започнува емисијата насловена како Скин Култ, израз кој што не е латинизам, туку кратенка од двата македонски збора, скенирање на културата. А јас сум Билјана Жиревска, уредник на вечерашново издание. Вечерашниот културен магазин ќе биде посветен на најзначајното од актуелните културни случувања кај нас, од што издвојуваме. Промоцијата на вториот дел на археолошката карта на Македонија како проект на Ману, потоа критика за обновата на балетот Дон Кихот од Лудвиг Минкус на балетот при Македонскиот народен театар. Во студиото наш соговорник ќе биде писателот Димитар Башевски, со кого ќе говориме за неговото најново издание, поетската збирка Temporal Stay, во издание на Forest Books од Лондон. Исто така, гости во студиото очекуваме да бидат и диригентот Оливер Балабурски, со кого ќе говориме за неодамнешната изведба на Вердиевиот реквием, како и првонаградените автори на деветото биенале на македонската архитектура, Оливија Мојсова и Душанка Шулович. Се разбира, покрај овие содржини во емисијата ќе пласираме повеќе информации и снимени прилози. Но, искрено им ги честитаме наградите. Надо Јане Башевски виолина, диригент на овој концерт беше Саша Николовски Гјумер, а одвиме со изведбата на Бах и концертот за обоа виолина и камерен оркестар во Демол. Thank you.
На 12. јануари во музејот на град Скопје во организација на Сојузот на архитектите на Македонија беше отворен 9. БИМАС, 9. Биенале на македонската архитектура. Инаку овој празник на архитектите траеше до 28. Значи до петокот, кога и беа доделени наградите на БИМАС. На БИМАС овој пат беа презентирани проекти, изведени објекти и интериери. Вечерва со големо задоволство би сакала да ги представам нашите гости, последни во вечерашниот Скен Кут. Тоа се госпоѓа Оливија Мојсова, дипломиран инженер-архитект, и госпоѓа Душанка Шулович, дипломиран инженер-архитект, добитници на Гран При на БИМАС и добитници на наградата на градот Скопје за проектот деловна зграда на улицата Максим Горки и 27 март. Но сепак да ја видиме уште еднаш БИМАС и да видиме кои се трудови беа презентирани на 9. Биенале на македонската архитектура. See you.
Навистина импресивно со самиот податок што на овој бимас беа покажани многу повеќе приватни проекти, значи приватни инвестиции, отколку во предходните биеналиња на архитектурата. Уште еднаш честитки за моите две гостинки, господја Мојсова и господја Шулович. Благодарам што бевте стрпливи до крајот на емисијата да бидете со нас. И веднаш на почетокот, вие имено овој објект го добивте како првонаграден труд за на конкурс на деловната зграда на улицата Максим Горки 27 март. На конкурс ја добивме улицата Максим Горки како беше првонаградена и представуваше една визија како тоа беше ваш тандемски труд. Тандемски труд како треба да, наша визија како треба да изгледа таа улица. Објектов дојде нешто покасно, 95-та година, и се надоврзува на визиите и идеите кои што ги сочинуваше самата улица во својот третман. Овде вели многу интересно дека основната идеја при реализирањето е асоциативното враќање на струшените објекти. Точно. Идејата беше да се вратат старите објекти кои биле струшени на улица Максим Горки, кои биле навистина убави, прекрасни, но не на еден буквален начин, во буквална смисла враќање на истиот објект. Со современи архитектонски знаци, но зачувување или на постојното? Зачувување на некои елементи од постоечкото, како постулати, ако е тоа високо приземје, нагласени хоризонтали, фризови, одреден тип на прозори, тоа е вградено во овој стариот дел на објектот, кој што се појавува како една кулиса и кој што, во кој што удира модерното, односно стаклото, кое по површина исто е така големо, но не успева да продре низ. Не доминира. Не доминира и старата она кулиса на објектот го задржува, да за момент се присетиме на објектите какви биле некогаш. Господи Шулович, дали според вас, вие сте креативци, архитектурата е доста креативна професија, многу ангажирана, значи треба многу труд, многу време, голема посветување. Кажете ми, дали сепак според вас е ова најсоодветниот одговор за ова улица и за овој проект? Дали кога би имало повеќе пари од инвеститорите или некое подолго време или сосем други услови, може би поинако би реагирали двете ве прво со вас? Па, јас мислам дека е најсоответниот одговор, бидејќи и проектот, и проектот за објектот, и урбанистичко-архитектонското решение на улицата Максим Горки, ние како тандем го изживеавме, може би, во еден најубав облик и во креативен смисол и во оној професионален. Улицата Максим Горки ја добивме прва награда за на конкурсното решение за улицата Максим Горки, па изработивме идејни решенија на сите објекти на таа улица. И за нас беше она многу голем предизвик. Ние за прв пат се усудивме да доприме до архивската граѓа на таа улица, која почнала да се гради некаде 1920 до 35 година и ја граделе во главном тогашната граѓанска класа. Физиономијата ја дала граѓанската класа, која ги одбрала за себе етаблираните европски модели. Во тоа време во Скопје делувале многу познати архитекти, меѓу кои е архитектот Артемушкин, кој што оставил голем број објекти на таа улица, испроектирал голем број објекти на таа улица. И всушност идејата за реставрација, за реконструкција на таа улица, ние ја исцрпивме гледајќи ги тие објекти што постоеле. На таа улица постоеле прекрасниот објект на Радулович, на Балваниевич, на Читкушеви, на браќата Бојаджиеви. Точно. Тоа биле све луѓе кои што биле имучни и можеле да... Внимавале кога се градело тоа, да, за нив.
Би сакала да ви замолам да ми кажете за вашите професионални искуства досега за работа во тандем. Знаеме дека има доста архитектонски тандеми, не само овде, туку и во светот, и дека секогаш вела дека тоа е многу корисно. Колку за вас беше тоа корисно и колку личностите доаѓавте до некој креативен конфликт, кој што е сигурно многу здрав и многу природен? Сега работата во тандем е многу позитивна и корисна, ако е тандемот одбран по афинитети, мислам, ако се совпаѓаат мислењата и ако тандемот е така концепиран да работи како единка. Се не се работи само за нас две, тука тандемот го сочинуваат поголема екипа од инженери и оној технички кадар кој што исто така многу допринесува во целокупната работа да се заврши успешно и мислам дека е ова прилика да им се заблагодарим и на другите. Да, да споменеме дека изведувач е градежното претпријатие Илинден, а дека проект и на организацијата е Македонија проект. Имено вие и работите во Македонија проект, вие сте работеле и сте дел од таа организација и до ден денеска. Кажете ми, на кој начин сепак после конкурсов добивте да бидете автори на овој проект до крај, до изведбата? Па, по некоја случајност Македонија проект се појави како инвеститор, пошто тоа беше продолжеток на објектот на Македонија проект, така да како инвеститор и успеавме да го земем, да го работиме, да продолжиме, да го изработиме проектот на тој агол и го довршиме до крај. Кажете ми, дали инвеститорите, еве, вие работите во Македонија проект, но ако има други инвеститори, колку тие сакаат да се мешаат и во вашата работа, а колку може би она позната суета на архитектите не дозволува? Или професионалноста? Па се, имале ли такви искуства? Секој приватен инвеститор, мислам, повеќето од приватните инвеститори обично мисла дека знаат повеќе од архитектите, па сакаат да се мешаат. Редки се оние инвеститори кои што го најмуваат архитектот за да сработи онато што тој мисли врз база на потребите и задачите кои што ги бара самиот инвеститор. И нормално тука мора да се најде некој компромис меѓу барањата на инвеститорот и она што треба архитектот да го внесе со својата креација и со својата можност за организација на тој простор да му допринесе и да му укаже на некои работи и да му помогне да го оформи тој објект. Но каде има моќ, некогаш нема правила на однесување, посебно точно кога моќта е во парите, нели? Точно. Госпоѓа Шилович, ви имате искуство и од она наше, нели, време, сосем друго време, со една друга идеологија на живење. Кога доста се градеше, ние бевме помлади исто и вие, доста се градеше, кога се граде обштествени објекти. Ова биенале, јас мислам дека малку беше поразличито од другите, бидејќи не беше така сиво, да кажам, немаше само обштествени објекти, туку и приватни. Па, мој личен впечаток, да ви кажам, дека е доста позитивен. Мада пред отварањето на биеналето имав некое чувство дека имаме малку објекти, дека малку се гради. Бев свесна дека нашата професија е фатена во една стапица на длабоки обштествени превирања и ние сме на удар како професија. Меѓутоа морам да ви кажам дека биеналето пријатно ме изненади. Биеналето ова година, иако се одржа со многу потешкоти, сепак и донесе, колко да се сепак донесе нешто позитивно, донесе едно видување на некое ново време. Јас гледам помак во графичка презентација, многу приватни објекти, приватни куќи, што за разлика од минатите времења не беа присутни. Така да мислам дека сепак милето и покажаната начин... документација е попрофесионална веќе. Да. Имам чувство дека начинот на нашата работа се менува.
Кажете ми, вие добивте две награди, именно Гран При на 9-ти од Бимас и награда на градот Скопје. Колку парично изнесува овие награди, дали еве смееме да прашаме, да бидеме индискретни? Смеете да прашате, аз срам не да ви одговориме, дека немаше парична награда. А што добивте? Плакета и пирамида како главна награда на Биеналето. Доста необично. Мислам дека прво сте го добиле и овој конкурс по некој многу нормален, многу природен редослед, потоа сте добиле оваа награда. А архитектите секогаш знаеле да бидат дарежливи во она што значи почит кон колегите. Изгледа дека Сојузот на архитектите нивната каса е празна, најверојатно. Најверојатно. Меѓутоа, ова е признание, ние сме среќни за тоа. Ние сме сепак среќни, бидејќи ова признание... Секако повеќе ќе потрошите додека кога ќе треба да почастите за наградите. Меѓутоа, ние сме среќни, бидејќи ова признание го добивме од ЕСНАФ-от, од наши колеги. И мислиме дека е тоа право признание за нашата работа, која, ето, на некој начин ја работиме со љубов. Би сакала да ве прашам за општото мислење, дури јас некогаш мислам така, дека за лошата состојба на градските улици и на она што значи структура на градовите се виновни архитектите. Мислам дека имате право во голема мера. Архитектите се виновни во она смисла што не успеа да се заштитат меѓу себе како ЕСНАФ. Поради сујетата и на некој начин само живноста на секој архитект кој го носи само во себе, само бендисаноста, така да кажам, се јавуваат такви проблеми и конфликтни ситуации во градов, да и со право понекогаш се фрла дрво и камење на архитектите, бидејќи дозволија други да ги водат работите, а не самите да се наметнат со своите принципи и да се заштитат меѓу себе си. Бидејќи секој архитект кој ќе добие задаток или било што да работи, мисли дека од него почнува архитектурата и дека треба да створи нешто што ќе излезе од рамките на историјата, од рамките на се она што дотогаш е направено. Кажете ми за мојот впечаток за опаѓањето на духот на градовите вон Скопје, значи на другите градови од Македонија. Мислам дека се повеќе наликува на некоја сивило, дека освен некои приватни инвестиции или кој што има среќа сега да ги направи, многу ретко има државни објекти што се обновуваат, општествени објекти, мислам. Премногу е сиво во другите градови, во да не ги споменуваме Охрид и Битола. Господи Шумович, вашите искуства? Мислам, не сум посетила многу од помалите градови, за да имам права слика за тоа. Меѓутоа, во мојата кариера долго години работев на урбанистички планови на многу градови. Работев за Охрид, работев за Битола, за Кичево, Радовиш и така. И мислам дека Охрид и Битола би ги издвоила, бидејќи тоа се градови кои што имаат компактни стари јадра со физиономија, со историчност, со така. И чак имам впечаток дека во тие градови се гради паралелно како и во Скопје. Но има градови каде што дури објекти, приватни куќи или музеи што се заштитени со закон, сепак се руинирани. Меѓутоа, верувам дека во помалите градови опаѓа духот, затоа што веројатно нема инвестиции, нема пари. Нема пари. Друго, мислам дека немаат снага малите градови да заштитуваат своји некои јадра кои што се идентитет. Јас мислам дека јас го имам работено генералниот план на Радовиш. Да. И после тоа знам дека и работев за стара една чаршија, за едно јадро старо во кое предвидовме и културен дом. Меѓутоа, ништо од тоа не можеше да се направи. Што по мене е голема грешка, чак и новите објекти што се изградија, тоа е спортска сала,
мислам дека тие сакаа да градат дом на култура, тие беа лоцирани и предходно на чисти простори, на чисти локации, не таму кај што треба да се сруши, да се плати, да се расчисти некој стар дел на градот. Меѓутоа, мислам дека е тоа врзано и со постојните закони досегашни за национализирани земишта, за приватни власништва и така. Да, се уште има проблеми околу тоа. Се уште има, голем проблем. Кажете ми, госпоѓо Мојсова, колку проекти во 97 година успеавте да... Дали сте извела како автор? Колку проекти сте извела? Па, во 97 година, освен овој, изведени се уште неколку проекти на пошти. Пошта во Ново Лисиче и пошта во Шуторизари, која што е типска и се има изградено со мали варијации во Кисела вода, село Волково, Сарај, Радишани и така. Според вас, беше, тоа е беше доволно за вас? Па сега, за тој период беше доволно. После долги, така, по долго време пауза. Значи, останувате на она кога велат срекни сме што имаме работа. Да, срекни сме што имаме работа. Така резонираме ние, архитектите, бидејќи по природа рачунаат на нашиот ентузијазм. Дали тоа беше и пре тоа така, госпоѓа Шулович? Кога се рачунаше исто на вашиот ентузијазм, на оние креативци кои што сакаа да работат? Не знам, јас мислам дека имаше добри периоди, рецимо после земјотресниот период ја беше многу благороден за одредена категорија на архитекти, да речам тоа се моите постари колеги кои што добива и градеа многу објекти, многу конкурсни решенија и така. Меѓутоа после тоа како поминуваше времето, така како идеа следните генерации, мислам дека секогаш беше присатно она да се најди работа. И мислам дека никогаш архитектот не бил во позиција кај нас да бира или смеел некош да си дозволи да ја пропушти шансата која добие. Мислам дека тој ентузијазм кај архитектите се злоупотребува, бидејќи после извесно време сваќаш дека од ентузијазм не се живее. Точно така. Дали, еве, бидејќи го добивте преку Македонија проект, овој објект да го изведувате, дали добивате било што како награда од својата куќа, например? Па не, ние работиме за плата. Вие работите за плата, одлично. Друго нешто, контактите со некои проектантски бироа или пак агенции кои што возможуваат проекти од други земји, дали вашата фирма Македонија проект ги има тие контакти, остварувате има контакти? Има контакти, да. Остваруваме контакти, работиме за други земји, моментално работиме за Русија, доста проекти. И така. Дали во Македонија проект повеќето се жени или мажи архитекти? Жени. Жени. Повеќето од мажите или не... самостојно работите или се надвор од земјата? Да. Да? Доста машки архитекти отида од Македонија проект, видејќи бара нешто повеќе, отида во странство во главном. И работа на биеналето се представени и наши не колеги, мислам, од моја генерација, кои што беа заедно запослени со мене у исто време, сега се у Лондон, у Кувајт. Во арабските земји, да, исто има. Во вашето време, кога вие бевте, еве, помлади, кога бевте, дали имаше исто така повеќе жени архитекти од мажи или не беше баш тоа така? Па, не знам, ми се чини... Со односот беше тука нега. Беше, да. А што се случува со литературата за архитектура? Освен Аршин, нешто друго не излезе. И тоа после третиот број не видовме четврти број на Аршин. Како се сногете со литература, се како да кажа љубопитство? Тоа е секогаш поголемо кога се работи на проект. Да. Љубопитството е големо, секој архитект сака да види што се дешава надвор, меѓутоа нема информации архитект во нашата куќа, како една архитектонска куќа не добива доволно часописи порано. Дали сте претплатени на некој? Не сме претплатени, само на
некој мал број на часописи кои што не се доволни како информација. Не, до самостојувањето ги примавме сите архитектонски часописи. Да. И странски, и од југословенски. Така да ние, мислам дека бевме во тек со сите догаѓања во светот на архитектурата и надвор од земјата, и имавме богата литература на часописи кои што излегуваа во оквир на Југославија. Меѓутоа, сега информациите се предолго скратени. Аршин излезе до третиот број. Да. Јас лично мислам дека е тоа прекрасен часопис. Одличен часопис. Високо, наистина. Високо професионално ниво и естетско ниво. Меѓутоа, веројатно заради финансиите не обстана или не знам што се дешава со него. Би сакала да ви се заблагодарам на овој пријатен разговор. И покрај тоа што велите дека има малку часописи сепак од ова биенале, јас само можам да кажам како лаик, како гледач, дека навистина има многу импозантни проекти, многу интересни, со еден современи знаци и елементи, како во приватниот сектор, така и обштествениот. Дори и од оние проекти, што се само како проекти, а не изведени, доста интересни решенија. Се надевам дека Македонија и требаат и такви љубопитни креативци како вас, а дури се надевам еве до вашата фирма дека би требало да ги преплати архитектите на неколку списанија, познати списанија, а и да помогне на пример Аршин да излегува, не само тие, туку и другите градежни предпријатија кои што во дел од своите колегиуми и во дел од своите заедници имаат вработено архитекти на кои што им се потребни. Големи честитки за Гран При и за наградата на градот Скопје. Се надевам дека и понатаму ќе имаме што да разговараме за архитектурата и во следните емисии. Благодарам. Благодарам. Благодарам.